За 2 недели регистрирани се 140 случаи или за 4 седмици околу 240 граѓани се заразиле со инфлуенца, но се уште не е достигнат прагот на влез во сезоната на грип, кој се очекува дури во февруари да го достигне својот пик, велат епидемиолозите од Институтот за јавно здравје. Иако процентот на заразени е околу 60% повисок од истиот период лани, состојбата не е алармантна и е очекувана. Сепак лекарите велат дека грипот може брзо да кутне и да биде опасен, особено за оние со хронични болести. Поради ова превенцијата со вакцинација и засилување на имунитетот со течности, витамини, здрава исхрана и добар сон се клучни за заштита од вируси, бидејќи постои можност истовремено да се заразиме и со инфлуенца и со ковид, а симптомите знаат да бидат силно гребење на грлото, сува кашлица и температура. Во моментот во Македонија циркулира стратус варијантата на COVID-19, секако тоа не значи дека не е веќе присутна и нова некоја варијанта. Тие симптоми кои што ги наведувате се типични респираторни симптоми кои што се карактеристични веќе за овој период од годината. Ќе имаме и се повеќе до крајот на годината и во почетокот на следната година лица со респираторни симптоми. Луѓето треба да внимаваат, да доколку забележат дека се болни, да немаат контакт со други луѓе, да не се шири заболувањето, да се често да проветруваат просториите каде што се наоѓаат, да, како што кажавте претходно, витамини, природен начин на внес. Ако имате симптоми на грип или настинка, маската би ги заштитила луѓето околу вас од заразата. Па затоа, особено во болниците, лекарите велат дека совесно е да се носи маска, особено онаму каде што има деца и стари лица. Например, во здравствените установи, кога е сезоната на грип, сите посетители, тогаш кога е дозволено, значи некогаш и се забранува и целосно посетата, да носат маски за заштита на баш на пациентите кои што се во тој момент секако и со други заболувања, значи би биле имунокомпрометирани. Освен вакцините кои се бесплатни за ранливите групи на граѓани, деца, хронично болни и повозрасни од 65 години, веќе ги има и комерцијалните, кои се наменети за останатиот дел од населението. Ако сакате да се вакцинирате, вакцината ќе ја платите 700 денари, а во Скопје може да се прими само во Центарот за јавно здравје Пролет, кој има набавено 2400 вакцини против сезонски грип. Секој работен ден од 7:30 до 14:30 може да примите вакцина со пари. Принципот на работа во Центарот е прв дојден, прв услужен.